Дојави за бомби во училишта, трговски центри, спортски сали, скандал со државјанството на контроверзниот Онишченко, нов директор на АНБ. Периодов, вестите од безбедносно-разузнавачкиот сектор се во топ 3 и на традиционалните и во онлайн медиумите. Миомир Серафиновиќ е новинар кој катадневно бара одговори од представници на овие институции. Тој признава дека во услови на мали редакции, новинарите се принудени да покриваат различни области, вклучително и безбедносниот сектор, но оттаму информирањето на јавноста дополнително се отежнува со пуштање завеса од магла. Првото е, има надлежни, јас не сум надлежен, ама не ми и покажува тотален неинтерес, тотална незаинтересираност за тема која, за која сите се интересираат. Втората работа е дека еве службите, надлежните, работат, дадени се сите тие насоки, добро напредуваме, еве пример со бомбите, со заканите за бомби, дека еве добро напредуваме, а постојано ни се повторуваат. Сега не знаеме ниту дали се од еден извор, дали се од повеќе, дали е тоа детска игра која се повторува и се тестираат младите информатичари. Ние од тоа него знаеме, меѓутоа знаеме дека сериозно се работи да се открие тоа. Серафиновиќ е еден од малкуте новинари што го покриваат безбедносно-разузнавачкиот сектор уште од 99-та. Маглата, вели тој, успешно се сее низ годините и обстојува. Имаме напредок, зголемување на транспарентност, меѓутоа имаме и жилавост на тие прецетајните служби, а и другите безбедносни фактори кои се обидуваат да прикријат или да сокријат некои информации кои се нели од голем интерес за новинарите при обработување на определени теми кои нели не се позитивни за таа институција. Представници на невладиниот сектор пак, кои имаат тесна соработка со безбедносните служби, имаат поблага перцепција за транспарентноста на овие институции. Тоа веројатно се должи на фактот дека веројатно недоволно осетливи или недоволно интрузивни информации мене ми биле потребни. Она што ние пробуваме да го комуницираме со нив е градењето на доверба со граѓанското општество, односот према јавноста, формите на комуникација, комуникацијските стратегии, степенот на отвореност, присутност во дали традиционални, дали нови медиуми кои што овие. Не можам да кажам дека оди многу брилијантно, не можам да кажам дека не оди. Кога ќе дојдат они да кажат дека има транспарентност, ви кажуваат перформанс. Јас се појавив на 5 емисии. Јас сум транспарентен. Не, полека, на која емисија, какви прашања, зашто разговаравте, што кажавте, тоа е веќе ефективност, тоа е друг тип намерење на ефикасноста на институцијата. Методи Хаджијанев е универзитетски професор и експерт за безбедност. Тој вели дека надвор законската регулатива, обсегот на чинители во безбедносниот сектор е многу поголем и потребата за хранење со информации постојано ќе расте. Затоа, неговиот совет е да се напушти комфорзоната и институциите да се отворат кон јавноста. Има до одреден момент одредена вистина во тоа дека со давање на одредени податоци би можело да се наруши истрагата и да се даде малце лош тек во истрагата. И тоа постојат одредени сегменти кои што можат транспарентно и јавно да се кажат. Во западниот свет не е туѓо да и во тек на истрага вие да сообщувате одредени информации, од причина што, прво, тие служат за одвраќање од едни такви дела, второ, за подигање на свеста на јавноста за проблемот, и трето, за, на некој начин, мобилизирање на јавноста, односно на комуната, во помагање или во придонес преку инклузивност во спроведување на безбедносни ризици, односно справување со тие безбедносни ризици. Хибридните закани и хибридните напади се појава на која ќе треба да се навикнеме, смета Хаджијанев. Според него, безбедносно-разузнавачкиот сектор треба да е видлив во јавноста за да се спречи ширење паника. Оние кои што се најповикани да ја испорачаат безбедноста на граѓаните, мора да го следат тоа, соодветно да направат градење на капацитетите, да извршат соодветна реформа и врз основа на тоа да го подигнат своето ниво на рамниште преку кое ќе го обезбедат балансот за кој што зборевме. А тоа е да задржат демократската култура, односно демократските вредности, но во исто време да испорачаат и безбедност на граѓаните. Сонја Стојановиќ Гајќ од Белградскиот центар за безбедносна политика
посочува дека и покрај специфичноста на секоја држава, земјите од регионот ја поминале првата генерација реформи, што значи прилагодени устави, добри закони и релевантни институции. Но политичари гурају институции безбедности да раде за нив, а не за граѓане, да нив штите од истрага везе за корупција, организовани криминал, или да их злоупотребљавају, да нападају своје противнике, притискају, рецимо, новинаре кои откривају неке осетливе теми или организација цивилног друштва, а да штите припаднике нивових партија и нивов круг. Стојановик Гајк вели дека војната во Украина повторно го издигна прашањето за безбедноста високо на агендата. Веќина безбедносних професионалаца, не само код нас, je naučeno da je bezbednost nešto posebno, da je poverljivo, a zapravo je zlatni standard u reformi sektora bezbednosti da institucije bezbednosti treba da se ponašaju kao bilo koji drugi deo državne uprave. Последната обука за представници на граѓански организации и медиуми е дел од серијата активности планирани од Женевскиот центар за управување со безбедносниот сектор, ДИКАВ, за поактивно вклучување на невладиниот сектор и новинарите во граѓанскиот надзор. Обуката беше фокусирана на прашања поврзани со транспарентноста, отчетноста и отвореноста на безбедносните и разузнавачките институции во ера на високи ризици за безбедноста и на голема побарувачка на информации од јавноста. Прото би го порасал дека кој ќе ве прашат нешто од новинарите, одговорете им конкретно на прашањето, а не да цитирате закон кој го има на интернет и кој може да го најде секој. Значи, ако по-фере од нивна страна не можеме да ви одговориме на тоа прашање, отколку да се одговори дека истрагата е во тек, пример, сега кажувам, истрагата е во тек, или ќе се цитира определен член од законот, колку за да се каже еве дека транспарентноста е задоволена, иако суштината не е задоволена. Треба време да помине, треба едноставно да се изградат побарувачката и понудата. Овдека побарувачката не е доволно изградена, понудата од страна на институциите нема потреба да биде преголема, затоа што побарувачката во смисла на тоа колку ние како јавно се занимаваме со тоа, они што прават, не е секогаш на некој високо ниво или не е константно. Морате прво да ја смените културата во пристапот, морате да направите поголема инклузивност и да видите дека одбраната или безбедноста ќе ја барате во повеќе слоеви, не само на границите на државата, не само во безбедносниот сектор, туку во сите актери во општеството кои што се вклучени во тие канали од каде што доаѓаат векторите на закан. Граѓанското општество е двигател на промени и коректив на безбедносните политики и практики. А тоа е можно само преку соработка и градење доверба меѓу безбедносно-разузнавачките институции и граѓанското општество. Мислам дека е почеток за заедничко залагање за безбедност да веруваме едни другима.